виновна, ти. Јас? Јас мислам дека ти си виновна. Еј, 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 еј! Полека, смирете се. Седнете, што се случило? Ќе ми каже ли некој? Во училиште се подготвуваме за патронниот празник. Наставничката предложи јас да настапам со детска песна. И? Нека каже што направи. Јас одам во музичко и многу сакам да пеам. И кажав на наставничката дека јас би ја испеала песната подобро, а Мила ме навреди пред целото оделение. Ја кажав вистината, јас подобро ќе отпеам песната. Секој ден дома ја пеам по 10 пати. Чекај, чекај, чекај. Се скаравте пред целото оделение? И што рече наставничката? Рече дека убаво ќе размисли дали некоја од нас ќе настапи на прославата. Наставничката ни се налути. Си биле еден волк и една лисица. Еден ден, лисицата му рекла на волкот: „Сакаш ли, волчко, да се здружиме и заедно да бараме храна?“ „Зошто да не?“ рекол волчко. „Заедно ќе бидеме посилни.“ И шетале, шетале низ планината, ама не можеле ништо да уловат. Се симнале во полето. Одејќи по патот, наишле на една фурна во која имало само еден сомун леб. Волкот го зграпчил лебот и почнал да јаде, а лисицата почнала да му го граба лебот. „Е, што ми го грабаш лебот од уста, мори лисо?“ рикнал волкот. „Како што ти го грабам, бре, волчко? Па нели сме ортаци? Нели се што ќе најдеме братски ќе делиме?“ Волкот и лисицата јадат леб? Кога нема друго, јадат и кисели јаболки. Видел, не видел, волкот го поделил лебот на два дела. „Имаш право, лисо“, рекол тој. „Повели, земи си го својот дел.“ Но волкот си зел поголем дел од лебот за себе, а само едно крајче и дал на лисицата. Таа го погледнала парчето и налутено рекла: „Што? Ова ли е твојата братска делба? Тебе цел леб, а мене само едно малечко крајче.“ Волков на скршавец ми личи. А мене на себичен. Точно! Волкот бил и скршав и себичен, и многу гладен. Ја погледнал лисицата, подразмислил, па и рекол: „Ти си помала и тебе ти треба помалку храна. А види ме мене, зар може еден сомун леб да најаде еден волк?“ „Договор си е договор, волчко“, се лутела лисицата. „Што е важно, кој е подебел, а кој е послаб? Нели се договоривме дека се што ќе уловиме, ќе делиме на половина? Ајде те молам, биди од збор и дај ми половина од лепчето.“ „Како да не?“ не попуштал волкот. „Ако продолжиш да се караш, ќе го изедам и твојот дел, така да знаеш.“ Викале, рикале, се карале волкот и лисицата, и ни едниот, ни другиот не попуштал. Кога од некаде се појавила една Камила. Ајде, од каде пак сега и Камила? Да те потсетам, во приказните сѐ е можно. И? И Камилата рекла: Полека, полека, застанете. Да видам зашто се карате. Викотницата се слуша до другиот крај на шумата. Волкот раскажал на брзина зашто се караат, па Камилата, без многу да размислува, го дала следниот предлог. Волку, што е право, право е. Лепчето не си го поделил праведно и чесно. Ајде, кума Лиске, ти подели го лебот, ама да има еден дел и за мене. Лисицата го поделила лебот на три дела, ама најголем бил нејзиниот дел. Камилата се налутила, па и рекла: „И ти не делиш како што треба. Дајте ми го мене лебот, јас ќе го делам со устата. Овде горе. Па што ќе ви падне, тоа грабнете си. Може ли така?“ Лисицата и волкот се согласиле. Па Камилата го ставила целиот леб во својата уста. Го исправила својот долг врат, ја кренала главата горе и почнала слатко да го јаде лебот. Јас сум видела Камила во зоолошка градина. Јас само на цртан филм и во сликовница. Навистина има долг врат. Волкот и лисицата не можеле да се доближат до нејзината уста. Точно. Тие само вџашено ја гледале Камилата како го јаде лебот. Од време на време по некоја трошка леб паѓала од устата на Камилата, а волкот и лисицата скокале, се туркале, се гребеле со канџите за да грабнат трошка повеќе. Се обидувале и да откинат некое парче леб од устата на Камилата, но залудно. Вратот на Камилата бил висок колку една топола. И така Камилата убаво си се најела, го изела целиот сомун леб. А волкот и лисицата останале со празни раце и со празни стомаци. Интересна приказна. Поучна приказна. Кога двајца се караат, третиот користи. Сакаш да ја пееме песната во дует? Денес ќе вежбаме, а утре ќе отпееме пред одделението. Наставничката сигурно ќе ве пофали.